Владата сака да гради депонија регионална, каде што 18 општини од Македонија ќе го носат ѓубрето и ќе направат хаос. Значи, замислете 18 општини да го носат ѓубрето во општина Битола, поточно во општина Новаци. Општина Битола и Новаци се споени, можам да кажам, и депонијата треба да се изгради во поранешните дупки каде што се копаше јаглен од рек Битола. Ова ќе биде страшна работа, бидејќи не само што рек Битола не загадува 50 години, Битола и општините околу Битола и Битола општината најповеќе страда од ова загадување. Ние имаме загадување на воздухот, водата, почвата, тука е Пелагонија, житницата, храната што ја јадиме од рек Битола, се разбира, бидејќи тие користат најнеквалитетен јаглен, но и каков јаглен да користите, знаеме дека електричните централи кои што произведуваат струја на јаглен најповеќе загадуваат во светот. И тоа веќе еднаш мора да престане. Ние како демократи, битолчани и од другите општини, Новаци, Могила, Прилеп, Демир Хисар, сите треба заедно да се бориме да не се изгради ова депонија. Имате ли соработка со другите општини? Дали ќе ви дадат нивната поддршка?